Кисела Вода конечно ќе добие нова, современа поликлиника во населба Расадник. Здравствен објект кој ќе обезбеди полесен и побрз пристап до здравствените услуги за сите жители од овој дел од нашата општина. Со години жителите на Кисела Вода се соочуваа со недостаток од ваква здравствена установа во својата непосредна близина, па за секој лекарски преглед беа принудени да патуваат до други делови од нашиот град. За разлика од изминатите 30 години, во кои оваа тема беше само празно ветување, денес сме во фаза кога изградбата на поликлиниката конечно ќе стане реалност. Обезбедивме овде зад нас градежна парцела за изградба на новата поликлиника, а целосно е изработен и основниот проект, според кој новата зграда ќе се простира на површина од 1780 метри квадратни и ќе има подрум, приземје и кат. Објектот ќе биде лоциран токму на оваа локација зад нас, зад постојниот паркинг во Расадник, на централна и достапна локација за сите наши жители. Во новата поликлиника ќе бидат сместени сите неопходни служби за современа здравствена заштита.